Мислам дека е поради тоа што рекламира брзи кредити, а што му се мешаме ние на кој сака човек, што сака да работи и да рекламира? Како можеме ние да се мешаме у изворите на приходи на некој човек, на било кој? Ако се изворите на приходи незаконски, има закон, има полиција, така. Ние сега се као морализираме, као нација, ние морализираме зашто Кире Лазаров и Џем, не знам кој беше таму се, зашто они снимале реклами за коцкарници. Морализираат луѓе што од кладилница немаат излезено. Морализираат луѓе што немаат излезено од казино. Морализираат луѓе кои што седат на телефон, на она интернет казинана и кликаат вочкице. Како може ние сега да му забрануваме или на некого да му одобруваме кои му се изворите на приходи? Ако се незаконски изворите на приходи, си има закон, си има полиција, си има обвинителство, ќе го спречи. Што не му даде државата на Кирил Лазаров заради тоа што е најбољи ракометар во историја по милион евра годишно, да не мора ништо да работи. По 200.000 евра годишно. Не мора да рекламира ништо. Така. Нека иде, нека држи кампови. Или на Иџе.